Почна послувањето на полуподземните контейнери во Струмица. Вкупно 20 ќе бидат поставени во градот, чиј капацитет изнесува 5 кубни метри и ќе заменува досегашни 5 контейнери. Првиот човек на градот, Костадин Костадинов, кажа дека веќе се поставени вакви полуподземни контейнери на 3 локации, при што во наредниот период ќе бидат поставени останатите. Со денешен ден практично на 3 локации завршуваме со поставување на контейнерите, а треба да завршиме уште 17. Поставување на 17 такви контейнери со капацитет од 5 метри кубни, што практично е да направиме една визуализација. Еден таков контейнер заменува 5 постоечки метални контейнери. Многу е важно да се земе во предвид дека 70% од контейнерот се наоѓа под земјата. Обезбедени се сите можни сертификати од страна на изведувачот дека нема да има никакво негативно влијание во однос на животната средина, во однос на почвата, во однос на земјата. Така да, навистина, станува збор за реномирани производители. Првиот човек пак на јавното предпријатие Комуналец апелираше до граѓаните на Струмица да не депонираат отпад во овие контейнери, бидејќи во тек е постапка за набавка и на специализирано возило кое ќе го подига отпадот од истите. Исто така и јас очекувам дека набавката брзо ќе биде завршена во делот на набавката на возилото, кое што ќе биде специализирано за овие контейнери, за да можеме сите заедно во функција. И уште еден апел заедно со градоначалникот, да граѓаните бидат стрпливи, да не ги употребуваат сега во овој момент, за да можеме да, кога бидеме комплетни во целокупната логистика и инфраструктура, да почнеме да го собираме. Во овој период ќе го искористиме, значи, и за набавка на возилото, но и за допоставување и нивно микроуредување на самите контейнери. Полуподземните контейнери, според првишните најави, треба да бидат поставени во централното градско подрачје на Струмица.